Луѓе, Александра е овде дојдена со дозвола од мајка му, со дозвола од родителите незини. Алексо си збореше со мајката на Александра. Никакво лапање со девојчето немало, сакат да ми го оцрнат лицето. Ајде, нека докаже со докази, нека каже каде сум јас пишувал на незината малолетна керка. Изгледа дека му е потребно паричка, некоја дрога да си земат, да се средат овие двата. Можат да си зборат до утре ако сакат, не можат ништо да ми направат. Само јас сакам да се оградам за тоа што ми нанесуваат тешко кривично дело, дека јас сум му пишувал на незината малолетна керкичка, каде што јас не ни знам кој му е керка, јас знам дека му е керката Ангела. А Ангела, Император, кога зборав со Император, ми кажа дека Ангела не му е керка, туку дека му помага да му купвала патики, му купвала храна Ангела од Швајцарија, а јас мислев до крај дека му е керка Ангела и појма немам. И мислам дека се безвредни луѓево да ги спомнувам и да му давам публицитет и публика да му давам, да ги правам славни. Не гледате дека престана Боки да му помага, престана Марио да му помага, престана сите да му помагат и за сите јаде лајна, за Боки, за Марио, за сите јаде лајна. Ама изгледа дека јас му сум најлесен и сега ми го оцрнува лицето као јас му сум пишувал на незината малолетна, како се вика, керка. Ај, нека докаже со факти, со докази, со се нека докаже. Ја спомнуваа таму и Александар, не знам, девојчето што го спомнуваат. Александра беше тука кај мене на лајв. Се знае со Алексо, се пишеше со Алексо. И не знам што кога мајка му дозволи на Александра да биде тука на лајв кога збораше. Ало. Ме слушаш, Александра? Да. Дали си имала ти нешто со Ритко? Ја ништо не сум имала со Ритко, а ја многу убаво им кажав и на таа Кейт, и на Император, што имаат по 50 години, што можат и татко и мајка да ми бидат, дека такви, за вакви клевети и за вакви зборења за малолетно лице, дека ќе биде пријавено полиција. А нив слободно им пишувам на нив, нека видат, нека тираат до кај сакаат. Ова ќе биде пријавено полиција и ќе си има полициски мерки и судски мерки. Они како сакаат, како знаат и како сакаат, не ме интересира дали пари има, дали нема пари, како знаат и умеат, ова ќе си иде по полициска постапка и по судски мерки. Толку имам јас да кажам. А да. Тоа дека јас сум имал нешто со Ритко, што може мене Ритко реално да ми биде татко, што се вика по годините. Мислам дека е срамота, пошто има и жена и деца, реално мислам дека е срамота ова да се збори уопште, а поготово од некој што може мене да ми биде баба и дедо. Јас си кажав, ова ќе си биде пријавено полиција и тоа е тоа. Така. Да. Ајде, чао. Ајде, чао, чао, чао. Е. Кик. Како се зове? Кейт Бела. Чај, да видиме што зборат. А, ме блокира. Ме блокира. За пари радо или за друго радо? Император ме блокира.